И покрај сите инсистирања и информатички напредок, сѐ уште нема податоци кои кадри и профили му се потребни на стопанството, изјави Виктор Влашки, претседател на Советот за развој на тренинг и обуки. А главниот проблем го гледам јас во тоа што не постои информација за тоа кои профили, кои знаења и вештини се неопходни и една од основните цели прво да се квантифицираат, евалуираат тие потреби и на кадрот да му се понуди можност да се вклучи во тие предизвици. Невработеноста и заминувањето во странство, кое постојано се потенцира како голем проблем, Елена Милевска-Штреберска го објаснува со следното. Причината е тоа што имаме неусогласеност помеѓу потребите за кадар од страна на компаниите и нивните квалификации. Тоа е она што ние во нашите анкетни истражувања досега сме го идентификувале и врз основа на тоа сме утврдиле дека постојат дефицитарни занимања на кои што интензивно ќе работиме овој период преку преквалификации и доквалификации, за да можат тие успешно да се вклучат во процесот на работа.